Голема е честа и одговорноста да се води државата, а јас можам да ја водам само со социјалдемократската младина до мене, заради тоа што социјалдемократската младина беше предвесникот, предводникот на охрабрувањето сеопшто што се случи во оваа наша Македонија, заробена од режим, поклопена од секој аспект. Покажавме храброст во време-невреме, сега верувам, согласно нашата креативност, нашата мудрост и памет, ќе одржиме една убава лекција дека навистина Македонија може да биде среќно, подобро и поперспективно место за сите за живот, а посебно за младите. Животот беше нашето мото, тоа им го ветивме на граѓаните и сега е наша должност тие да го почувствуваат, да го конзумираат од позитивен аспект секојдневно. Јас знам дека луѓето се веќе подослободени, очекуваат конкретни решенија кои што ќе ги почувствуваат сите, посебно младите луѓе, но уште во овие први моменти веќе се создава амбиентот кој што буквално ја само дополнува надежта дека местото и улогата на младината во Република Македонија ќе биде од огромна важност, а раководството на државата во форма на извршна и парламентарна власт итекако смета на младите луѓе. Оттука, првата порака што сакам вечерва да ја испратам до СДММ, да подавате рака, да градиме сојузи и пријателства, заради тоа што сепак нема кој друг, ако не ние, да си ја понесеме одговорноста и за иднината на државата. Ја зедовме храбро, рамо до рамо сите, одговорноста за спас на Македонија. Сега гајлето и обврската е уште поголема. Иднината. Иднината се младите, иднината ни е државата, иднината ни е интеграцијата на нашата земја во меѓународните институции ЕУ и НАТО, но иднината ни е економското подобрување на животот на сите. Оттука, интегративниот процес надвор, интегративниот процес внатре е нешто кое што мора да биде императив на нашето делување и функционирање. Во непродуктивно трошење кое што било проектирано, успеавме да вградиме авангардни политики кои што се составен дел од програмата на новата влада, односно од нашата програма Планот за живот во Македонија. Од 1 септември ќе ја стартуваме младинската гаранција. Младинската гаранција ќе биде застапена само со буџетски пари, собрани преку даноците од граѓаните со 500 милиони денари. Тоа се без малку 9 милиони евра. Тоа најповеќе значи работни места, исфинансирани од државата, отворени од приватниот сектор. Тоа значи доедукација или дообразование на младите кои што сакаат да продолжат во делот на магистратурите или докторатите, или тренинг и практично искуство на младите, за да можат потрајно, постабилна и подобро платена работа да најдат после завршувањето на своето високо образование. Направивме пакт со бизнис заедницата, на тие пари се обидуваме да налепиме европски грантови, па дури и европски кредити. Неасушно многу веруваме дека младинската гаранција, која што дава огромни резултати во Европската Унија, не може да не ги даде резултатите овде. Силно сме убедени дека секој ангажман на млад човек е дополнителна моторна сила и движечка сила на нашето општество. Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз, тоест јас, сум на ваша страна. Да ве поддржам во секој можен момент во вашите идни перспективи, заради тоа што вашите идни перспективи се перспективи на нашата заедничка земја, Република Македонија. Благодарам на сите.